There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the
cannot lie. Love is strong and only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. There are dreams to stop existing and start living. And it feels that always love's enough for us growing. Make a better world. Make a better world. Heal the world. Make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for living, make a better place for you and for me. And the dream we weren't conceiving will reveal a joyful face. And the world we once believed in will shine again in grace. Then why do we keep strangling it? Will this earth crucify its soul? Though it's plain to see this world is heavenly. Be God's love. We can fly so high, let our spirits never die. In my heart, I feel you are all my brothers. Create a world with no fear. Together we'll cry happy tears. See the name. Почитуван господин Панчо Иванов, пратеник во Собрание на Република Македонија. Почитуван господин Аце Коцевски, градоначалник на општина Велес. Почитуван господин Душко Петров, председател на Советот на општина Велес. Почитувани членови на Советот на општина Велес. Почитувани представници од локалната и од државните институции. Почитуван господин Горан Витев, мајор во армијата на Република Македонија. Почитуван господин Ѓоко Ѓорѓиев, председател на училишниот одбор на училиштето Блаже Коневски. Почитувани членови на училишниот одбор. Почитувани членови на Советот на родители. Почитувани представници од бизнис секторот. Почитувани пензионери, поранешни наши колеги. Почитувани наставници, родители, драги наши ученици. Почитувани присутни, добра вечер. Пред 36 години училишното звонче гласачи почетокот со работата на тогашното ново изградено основно училиште со целодневен престој Јосиф Броз Тито. На тој ден и јас зачекорив во новото училиште како негов ученик. Пред 36 години во ово училиште за прв пат го земаат дневникот во рака многу наставници. Драго ми е што дел од нив се и денес наши колеги, кои со своето искуство се чувани на дигнитетот на ово училиште. Училишната зграда е само објект од тули и профили, но таа зграда сама за себе не значи ништо. Крвотокот на ово училиште се неговите ученици, наставници, стручна служба и останатиот помошен персонал. Низ училиштето Блаже Коневски 36 генерации ученици учеле, твореле и постигнувале резултати. За нас наставниците најголем успех е што тие со радост се сеќаваат, со љубов зборуваат и несебично помагаат во активностите за да му се одлучат на своето училиште. 2018 година беше година предизвици. Училиштето како правен субјект имаше проблеми од технички карактер, проблеми со одржувањето и финансирањето, но работиме напорно и со помош на општината се трудиме да обезбедиме стандардни услови за учење и работа. Почитувани, низ фотото и фотографиите кои се минуваат додека пристигнувавте, се обидовме да ви доволуваме само дел од нашите активности во годината што изминува. И не застануваме тука. Продолжуваме сите заедно да создаваме училишна средина во која наставата и во наставните активности ќе потекнуваат креативно учење, стекнување на функционални знаења, развивање на социјални вештини и усвојување на здрави животни стилови, дружење, искреност, хуманост и толеранција. Наш приоритет е да му го вратиме стариот сјај на некогаш најубавото, најпосакуваното училиште во општината и Пошурико. Ви благодарам, имајте убава вечер.
Под мотото "Уметноста го разубавува животот" ќе ви се представат хорот на училиштето со изведба на две композиции: Африка од Тото и Heal the World од Майкл Джексон. Учениците од четврто одделение ќе драматизираат народната приказна "Девојчето и 12 месеци". Членовите на литературната секција ќе настапат со стихови за животот, придружени со ученици талентирани од областта на музиката: Елена, Дора, Ангел и Стефан. Голема благодарност им упатуваме на родителите кои учествуваа во подготовките на оваа свечена приредба: Менча Богоевска, професор по виолина; Цеце Пайдакова, хореограф; Весна Басаров, дефектолог и Горан Неделков. Голема благодарност изразуваме и до оние што ни помогнаа за сцената: трговско предпријатие Орбис и јавното комунално предпријатие Дервен. Голема чест ни е што поетско-музичкиот колаж ќе ни го збогатат со своето учество девојките од групата The Chicks: Сандра Јорданова, Моника Георгиева и Наталија Меанџиева, поранешни ученички на ово училиште. Да ги поздравиме со силен аплауз. From you
никнуваат и цветовите на иднината, чие семе е во сегашноста. Живот. Тоа е уметност во се да се најде убавина и радост. Тоа го знал и народниот уметник, кој преку своите творби не само што го отсликувал животот на народот, туку и го воспитувал своето поколение, бидејќи доброто воспитување е најдоброто наследство.
може и една жена. Што бараат овде? Ако јас ќе наполнам вода од бунарот, а нив само ќе ги познат. Добра вечер, добри луѓе. Како сте? Што правите? Здраво живо? Дал ти Бог добро девојче. Арни сме здрави и живи. Туку ти, што бараш во едно време на бунар? Не ли ти е страв? Страв, не страв, кога ме праќа мојата маќа, може да ни јаде, многу ќе ме кара ако не ја послушам. Така си е девојче кај што има сила, нема правдина. Туку да те прашам, кажи ми, кој месеци во годината се поубави, а кој полоши? Оф, Мари златна баба, сите месеци во годината се одубави поубави. Нема ми е лош месец. Јас ги сакам сите месеци. А Марта добра ли е? Марта е најубава. А мај, сончев, свето, топо, но и вобрана, поради својата убавина, се мисли за кравните. Мај, најубавите ми шарените цвеќиња се раѓаат во месец мај. Првиот летен месец, важен бидејќи е први, важен бидејќи го носи годишното време лето. Знаеш што? Ми рекоа дека јуј сонце е топли на север, радост, суета, распуст на децата носи. И затоа е многу надмен и горд. Па за август ти кажам дела топлини ще се, полиња и жита жне и од пуста работа никој ми не. Леле, а јас пак уживам во топлината и сончевите зраци, на сите летни месеци. Да ви кажам за мене. Со мене започнува учебната година и воедно со мразилот месец. Към октомври истуркал и посрал жолти листја како златен цитин, па мисли дека е главен и важен како златен алта. А пак ноември? Чекай да ти кажам за ноември, последниот есенски месец. Студ носи, ладен ветер дува и безден вери. Јас ви ги носам првите нежни снеговки бели. Есента ги има најубавите бои. Жолта, портокалова, кафена и златна. И највкусните и највлагите плодови. Не сакаш ли зимата? Го сакаш ли снегот и вилзиците? Колку е бела зимата! Снежните снеголки секогаш ме разнежнуваат. Таков е декември. Студен, снежен, но понекогаш и нежен. Наполни си вода и води си и благословена да си од Бога. На секој збор од устата по еден алтан да ти паѓа. Каде си ти досега, вештарке една? Како не те однесоа тие ветрашкивите на изворот? Немаше ветера ме. Што е тоа? Леле, златници, од каде ова чудо премило дете? Ви сте нежни за работава? Кој ти направи мори кучке од устата, алтани да ти паѓа? Брзо да ми кажеш. На изворот имаше милоѓе. Ми рекла на секој збор по еден алтан да ми паѓа. Ајде да се живи и здрави. На изворот велиш, ставај, Херко, и ти да одиш на тој извор. Велки и тебе ќе ти паѓа. Како лонова темница, па страв ми е. Страв ти. Сакаш само таа да се збогати. Ставај, брзо. Ајде, Херко, оди и не се плаши. И твојата сестра беше, па се врати благословен. Оди полека и со среќа. Добра вечер, моме. Ние сме 12-те месеци. Ајде, кажи ми, кој месеци во годината се поубави, а кој полоши? Вие како да не знаете, па мене да прашувате. Па и малите деца
Да знаат кои месеци се најлоши. Таков е јануари, надвор се честуи. Мрзне, прстиња, црвене обрачиви и уши. Но сепак прави среќни дечиња. Февруари се ви кажат, мало, ама лошо. 28 дена носи и со многу снежни неволи коси, но сепак со себе и зимата си ја носи. Сепак за мене јануари и февруари се најлоши. А марта е најлуда со 300 умор. Априлили, не е несметниот месец, одиш по улица, шласкаш по вивчиња, врска тајните дочиња. Забавно, нели? Април. Или вртата изгора, или пече сонце гори. Не може човек крајот да му го најде. Најубавиот на веселиот и најзелениот, најтоплиот, најавантуристичкиот и најморџискиот. Најбогатиот и најскапоцениот. Јуни, јули, август, пеко. Жестина, мирачко жешко. Не се диши. Наполни си вода и оди си злобно, девојче, и на секој збор од устата змијучиња ти паѓаат. Мој мајко, кој те натера да ме праќаш кај оние вештини? Само злоба ми направиш. Оти мори керко. Оти вадиш ми учиња од устата. Леле змијучиња, каде сгреши? Мори пусто керко. Така ми кажаат тие. На секој збор вака ќе ми се прави. Знам дека тешко ги ти падне, ама ако сакаш змијучиња од устата да не се испаѓат, ќе мораш да внимаш што отвориш. И така, добрината ќе пуштиш низ животот да те води. Јас мислам дека неправедна е поделбата на големи и мали. Зарем не е? Вие не мислите така? Не. Епа вака. Сигурно ве воодушевува небото со својата огромна синевина. Ви го запира здивот нејзината недогледност. Далечна е, недостижна. Но навечер, кога ќе се појават милионите малечки звезди, тоа е веќе гледка. Толку се мали да таа огромна синевина, но ништо не може да ги засени. Големо е морето, океанот е уште поголем. Но знаете ли колку мали рекички, колку брзаци на шумските потоци ја создаваат таа синевина и длабочина? И луѓето се големи. Умни, образовани големци кои значајно ги подместуваат своите скапи очила. И постојано нешто мудруваат, не учат, мафтаат со показалецот, постојано ја покажуваат својата отменост, својата гордост и сеат стравопочит. Но само една детска насмевка, тага, постапка, целосно ги изменува. Исчезнува големината, исчезнуваат сериозните погледи, големите налегуваат на нас, на децата, кои ние даваме смислото на дивното живење. Ќе пораснам и јас. И вие, сите еден ден ќе бидеме возрастни и големи, веројатно. Но еве денес, кога размислувам, сакам да ви кажам, ниту една големина не би било таа што е, ако не ја создаваат мали, ситни, непроценливо важни работи,
мали деца, мали палавковци кои знаат да насмеат, да гушнат и да подсетат дека нема мали и големи, нема такви поделби. Животот е најголем, а во него се е важно. Најважни сме ние, малите кои ќе пораснеме. Честопати го запоставуваме доброто на својот живот, бидејќи мислиме дека некаде ќе најдеме нешто подобро. Но тоа нешто подобро никаде и никогаш не може да биде, бидејќи во животот ни е дадено толку големо добро, доброто на самиот живот. Така што на него ништо поголемо нити има, нити може да биде. Ова детенце, што туку продано, по паткањето му верува дека животот бил чудесен. Нашло кого да лаже, но кој и покрај својот горчлив опит да не му верува. Не смееме да не му веруваме. Во животот е надежта за сите што живеат. Во него е величината и силата на духот. Во него е сета мудрост од минатите векови. Во него се достоинството човеков, и правдата, и убавината. Сакаме нашиот живот да има смисла, но животот може да има толку смисла, колку што ние сме во состојба да му ја дадеме. Смислата на животот е во љубовта. Колку сме способни да сакаме и да се даваме себе си, толку нашиот живот има повеќе смисла. Една љубов цвета во градите мои, од очите му е на радост зрачи. Една чудна птица сака да пргне до небото сино дури да се качи. Направи да се смеам и да пеам, да гушкам и да љубам.
И веќе не се чудам. Тоа што во мене се роди, било прва љубов. На човекот му е природно да љуби, исто како што на водата е природно да тече одгоре надолу. На љубовна песна. На вистина, ова е на љубовната песна без ниеден љубовен збор. Некој од нас не сака веќе дете да види. Некој од нас 3 дена не може да руча. Некој од нас само молчи и молчи и молчи. На вистина, ова е на љубовната песна без ниеден љубовен збор. Љубовта нека гори во срцата, а болката нека се стопи во песната.
потребен и добре ден. Љубовта, поезијата, радост, смејат, добрината, нека бидат нишки проткаени ни сечи живот, низ мојот, низ твојот. Ајде, да измислуваме убави зборови. Еве вака. Да биде радост наместо мака. Се што е насилно, свиреп, грубо, нека го носи името љубов. Вистина ставаме наместо лага. Смеа и веселба наместо тага. Болката нека е ветрина сега, а сите војни да станат чега. Црното нека си остане боја, но да не тежи во душата твоја. Солзите, макар срце што носа, нека се претворат во капки роса. Зборовите во поезијата невино звучат, како прв пат изговорени, како изјави на љубов, испишани на срца, што за панагири се прават. Така и ти, читај ги, кога врз книга стихови, ќе наведнеш глава. Јас песната сакам да биде постојана, како распламтен оган на кому се дотура гориво, и на сега си никогаш. Еден ден сонував, ми велеш дојди следи ме. Поидов на прозорец, благ ветер ме понесе. Сончевиот зрак ми го осветли мене, патот кон среќата. Кон преперуга, во димензија друга, јас долетувам. Секој миг, секој час, секој поглед и глас на тебе ме посетува. Љубовта твоја, нежна ко птица, моето срце следува. Секој ден, секој час, секој поглед без глас ме повикува. Да го гледам твоето лице во боите на љубовта. Пред тебе имам сни за една љубов волшебна. Сега лудна сум во свет полн со вредни богатства. Приказната наша сонотиот среќа, ветрот ја испришува. Ја носи таму кај што вечноста во песна е сочувана. Секој миг, секој час, секој поглед и глас на тебе ме подсетува. Љубовта твоја, нежна ко птица, моето срце следува. Секој ден, секој час, секој поглед без глас ме повикува. Да го гледам твоето лице во боите на љубовта. Со тебе секој ден на среќа мириса. Го красиш денот со боите на љубовта. Секој миг, секој час, секој поглед и глас на тебе ме посетува. Љубовта твоја, нежна ко птица, моето срце следува. Секој ден, секој час, секој поглед без глас ме повикува. Да го гледам твоето лице во боите на љубовта. Секој миг, секој час, секој поглед и глас на тебе ме подсетува. Љубовта твоја, нежна ко птица, моето срце следува. Секој ден, секој час, секој поглед без глас ме повикува. Да го гледам твоето лице во боите на љубовта. Каде бол, каде јад се раѓа, таа важи. Од умара кај се паѓа, таа снажи. Каде има добри луѓе, таа гори. Што не можеш ти да кажеш, таа збори.
Кај утеха друга нема, таа стига. Сомневање кај се руши, таа дига. Има една песна, еднаква убава, на сите јазици на светот. Таа не е напишана, таа не е испеана, но постои таа. Ритамот на таа песна веќе постои. Тој може да се чуе кога од радост тупкаат детските срца. Мелодијата на таа песна ја потпевнуваат децата, иако се уште не ги знаат сите нејзини зборови. Но децата ќе ги пронајдат и ќе ја состават песната за сите деца на светот. Поетот Григор Витез рекол: јас ги пишував овие стихови за да ви донесат радост, полесно да го почувствувате оно што е убаво во животот, да му се смеете на оно што е смешно. Сакав по читањето на стиховите да бидете побогати за едно чукање на срцето, за една топла човечка насмевка, за еден поведак чекорни живот. Ама мене ми е тешко, досадно и пусто, и тажно и здодено. Нему да подадеш рака во часот на болка и мака. За желби, што корист? Се залудно вечно да сакаш. А времето мине, најдоброто време. Party girls, don't get hurt, can feel anything when we let her. I push it down now. I'm the one forgotten, phones blowing up, they're ringing my doorbells. I feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw them back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night. Feel my tears as it's right. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm holding the on for tonight. When I'm at home, open my eyes. Give my glass full of two on a liar. 'Cause I'm just holding on for tonight. Tell me I'm holding on for tonight. Help to open wide open my eyes. Give my glass full of two on a liar. 'Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight. Sun is out, I'm a mess. Gotta get on now. Gotta run from this. Here comes the shame. Here comes the shame. I'm the one forgotten, phones blowing up, they're ringing my doorbell. I feel the love, I feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw them back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird
тичината, уздишките, на шепотот на тревата, копнеш на дождовните капки и нема да бидеш сам. Секоја чест на оној што нема да помисли дека е животот краток кога ќе здогледа молња. Но секоја чест и на оној што во тој момент ќе помисли на силата на молњата. Не барај од мене да бидам ни твој слуга, ни твој господ. Јас сум молња и во мене нема простор за тага. Остави ме да се јавувам и да исчезнувам. И пак да се јавувам. Меѓу луѓето и планетите да лутам. Не барај од мене ни капка вода, а оган и самата ќе ти дадам. И што ќе се родам, нема ли од мене прочка. Заедно со тебе се ќе пребродам. Светот и ние го гледаме овој свет со очите на нашата љубов. Затоа е толку убав. Го цидаме овој свет со раците на нашите желби. Затоа е толку извишен. Го носиме овој свет во дланките на нашата добрина. Затоа е толку широк. Го будиме овој свет со сонцето на нашата надеж. Затоа е толку светот. Понекогаш и овој свет не пронижал со своите ножеви, но ние не му замеруваме. Посилни тогаш се приемаме, покрај да ја истраваме нашата безмерна добрина. А што се случува кога луѓето ќе си ги отворат срцата?
стануваат подобри. Треба да бидеме подобри. Треба да бидеме подобри. Подобри заради она дете што го замислиле твоите утре и Божилото на твоето срце. Подобри заради оној добродушен човек кој гледајќи те со добар ден смирено го зема својот обид. Треба да бидеме подобри. Заради нас, заради човекот добар ден, заради она невино дете од твоите замислени утре. Сонот што го сонуваме сами е само сон, а сонот што го сонуваме заедно тоа е реалност. Зашто ние сонуваме? Да го направиме светот подобар. Заради нас. За мене и за тебе. Заради човекот на зарезот на својот живот. Заради детето од нашите замислени утра.